Општина Куманово и Меѓуопштинскиот центар за социјална работа ја пилотираат мерката Зелена социјална работа во локалната заедница. За таа цел, денеска на Малиот градски плоштад се реализираше активност како дел од проектот Заеднички за зелено застапување за заштита на животната средина на Здружението на социјални работници на Македонија и Центарот за социјални иницијативи Надеж од Скопје, финансиски поддржан од страна на Цивика Мобилитас. Во проектот се вклучени ученици од Основното училиште Вера Которка од село Клечовце, кои што од настанот испратија порака до граѓаните за рационално користење на водата и нејзина заштеда, како и пораки против загадувањето на водата. Иницијативата има за цел да ја подигне свеста за водата како ограничен и исклучително важен природен ресурс и да поттикне одговорно користење и заштита на водата во локалната заедница. Учениците денеска ја испраќаат пораката дека водата треба да се штеди, водата е природен ресурс, ограничен природен ресурс, за кој што треба да се грижиме сите. И мислам дека убава порака испратија и преку песнички и преку цртежи кои што денеска ги цртаат. Тоа што денеска се случува во Куманово е нешто кое што се случува за прв пат на ниво на Македонија. Куманово како претставник од североисточниот плански регион е град избран за таа цел. Се работи за подигање на јавна свест за важноста на комбинацијата на социјалната работа и заштита на животната средина. Има нешто ново што се вика зелена социјална работа и е нешто кое што, нели, ќе се чуе допрва и ќе го чуеме ние во Куманово, меѓутоа ќе го чуат и секаде во Македонија. За таа цел во првата фаза се вклучени деца од социјално ранливи категории, затоа се деца од рурална средина и деца кои што се евидентирани во Центарот за социјална работа. Меѓутоа, таа поддршка која што е потребна да се даде на оваа категорија на најмали граѓани на нашата општина е од исклучителна важност ако сакаме да градиме иднина на граѓани кои што ќе биднат одржливи, кои што ќе биднат со подигната екосвест. Проектот се реализира во целата држава. Тоа е дел од, го реализира Здружението на социјални работници на Македонија и Центарот Надеж од Скопје. Ние сме вклучени како општина Куманово и Меѓуопштински центар за социјална работа од Куманово во тој проект и, нели, денеска ја пилотираме за прв пат во нашата општина оваа мерка Зелена социјална работа. Се надевам дека ќе остане традиција и дека во наредните години исто така ќе спроведуваме вакви активности. Така да ќе биде многу интересно, децата се пресреќни и се надевам дека ќе биде убаво. Ќе биде од голема корист да социјалната работа влезе на ниво на превенција, како што е и замислено првично согласно науката и согласно сето тоа што ние сме го учеле и за кое што се бориме и се работиме, така да почнеме од почеток, за да не мораме да гледаме лоши краеви.